Овие три парфема се најтешките парфеми што ги имам во мојата колекција. Под број еден го имаме Maher Legacy Black Edition. Значи, ова е мрак во шише, зачаден, кожен, дрвенест, екстремно моќен. Значи, малце повише од овој парфем да се прснеш, буквално првен парфемот ќе влезе во собата, па ти после него. Дефинитивно не е за секого. Втор на оваа листа и еден од моите поинтересни мириси, Afnan Supremacy Not Only Intense. Знам дека Collector's Edition е 200.000 пати попознат од него, али вој е вистински ѕвер. Свеж цитрусен старт, зачаден малце дрвенест, значи монструм што проектира и мириса со сати. Ако сакаш внимание и комплименти, парфемов привлекува без проблем. Број три и омилениот мој на листава, Lattafa Musamam Black Intense. Многу подетално видео ќе има за него. Густ, богат, зачаден, стварно исто така моќен како и Maher Black, кој има тој луксузен ориентален шмек со темни ноти, а перформансите му се едноставно ненормални. Ако бараш суптилни парфеми, што не сакаш сите луѓе околу тебе те мирисаат, понастрана од вие, али овие два строго ги препорачувам. А сега пиши ми во коментар која е вашата колекција ви е најтежок мирис.